Со учество на 14 екипи од повеќе градови во државата, денеска на езерото Градче започна тридневниот турнир во риболов на крап, организиран од страна на Риболовното здружение Кочански рибар. Во извонреден планински амбиент, по сончево и топло време, рибарите ги зазедоа своите места добиени по жребувањето, каде ги поставија шаторите во кои ќе кампуваат наредните три дена, со цел да уловат што повеќе килограми крап. На стартот на турнирот разговараме со претседателот на Кочански рибар, Димитар Димитров. Значи, имаме 14 моментално екипи. Што очекуваме? Очекуваме дека сите екипи ќе го покажат оно што највеќе знаат, а тоа е, нели, да фаќат риба. Ние знаеме како риболовно здружение дека имаме доволно риби, надеваме се дека умешноста на самите екипи ќе го докажат тоа дека имаме потенцијал и дека со текот на времето самото оваа убавина што имаме ние, значи, ќе прерасне во едно добро и посетено место. Па правилата се тие стандардни кои што се организираат еден ваков крапски натпревар. Екипите се запознаени, делумно правилниците се доставени до нив. Најосновните работи кои што... Па, секоја екипа може да има два или три члена. Да. Значи, тоа е у зависност од секоја екипа кој како се екипира. Со оглед на фактот дека во Градче неодамна беа извршени две порибувања во исти ден и претходно уште едно редовно, се очекува риболовците да уживаат во рибарењето и да извадат капитални примероци. Надеваме се, ние ги знаеме дека постојат капиталци, надеваме се дека и убавината на риболова крапскиот е пред се да се фанат капитални примероци. Значи, ово е нешто кој што генерално не трае еден ден, трае повеќе денови. Надеваме се дека ние како риболовно здружение, како организатори, домаќини ќе се покажеме во најдобро светло издание. Така да, доколку и постојат некои проблеми, надевам се дека со текот на некои наредни натпревари, сето тоа ќе го анулираме колку што може. Турнирот завршува во недела, кога ќе се знаат и победниците и кога организаторот ќе им ги додели признанијата и наградите.